За децата да имаат висока еколошка свест, потребно е уште во основното образование да се развива таквата свест. Токму затоа, по иницијатива на Центарот за Источниот плански регион, изминатиот викенд се реализираше обука во Спортско-рекреативниот центар Пониква на децата од Основното општинско училиште Гоце Делчев од Штип. Мило ми е што нашите ученици од Основното училиште Гоце Делчев се прогласени како најдобри. Тие се наши амбасадори за екологија. Имаат направено многу добар проект како да ја зачуваме постоечката шума која имаме, а која е скромна во нашата општина, и пред се идеја како да ги пошумиме голините кои се наоѓаат околу нашиот град и во нашата општина. Тимот од пет деца од ова штипско училиште се стекна со сертификати со звање докажани амбасадори на природата. Научивме многу нешта, посветивме многу љубов, децата со љубопитност, со интерес учеа и изготвивме на крајот една активност или кампања, да ја наречеме, преку која сакаме или чија цел беше да ги информираме граѓаните на нашиот град, на Штип, како да се заштитиме од пожарите, за последиците од пожарите и така натаму, се со цел, нели, да се подобри нашата животна средина. Изминативе денови ги поминавме на обуката за амбасадори за природата и таму ние се стекнавме со многу знаења кои што беа од големо значење за нас. Таму ние додавме како да ја заштитиме нашата природа и со нашите идеи беа поддржани и беа усовршени од сите луѓе кои што ни помогнаа и од таму произлезе една кампања со која што сакаме да ја заштитиме нашата природа. Со слоганот „Запали дрво, изгаси живот“. Центарот за развој на Источнопланскиот регион во целата оваа активност се јавува како стратешки партнер на програмата за зачувување на природата во Република Македонија. Значи, тоа е една програма која финансираше најразлични проекти во однос на мали инфраструктурни проекти, значи се реализираа повеќе проекти на ниво на Источниот плански регион, односно во 11 општини. И ова е една активност со која сакаме преку едукација на децата во најмала возраст да бидат запознаени со значењето на природните вредности, значи да ја заштитуваат животната средина и во иднина да може преку едукација и преку вакви едукативни игри да се запознаваат и да дават свој допринос во понатамошниот живот во однос на зачувување на природата. Инаку, проектот е поддржан од Швајцарската развојна агенција, а оваа програма ќе продолжи и во наредните 4 години.